примиле вакцина, па се заразиле. Ова е случај кај 1% или 58 медицински лица од околу 4800 кои се потврдени со SARS-CoV-2 по првата доза Pfizer вакцина, велат за Канал 5 од Институтот за јавно здравје. Сите ќе примат втора доза, ама откако ќе оздрават. Се смета дека овие лица или биле во инкубација кога ја примиле вакцината или се заразиле непосредно после примање на првата доза. Оние кои имаат симптоми мора да го поминат периодот на изолација од најмалку 20 дена и можат да се вакцинираат кога ќе бидат оздравени. Од примањето на вакцината треба да минат најмалку 10 дена за во организмот да се создадат антитела, но и да се заразите, клиничката слика е лесна, појаснува микробиологот професор доктор Никола Пановски. Особено во првите 10 дена може да се заразат, па по некои првите 2 недели, бидејќи се уште вакцината не е ефикасна. Тоа почесто ќе се случува со вакцините кои сега ги немаме, како што е кинеските, кои поспоро создаваат имун одговор, како што е AstraZeneca и така натаму. Ова релативно брзо создава, ако зборуваме за Pfizer, меѓутоа се случуваат. Клиничката слика е полесна. Значи, нема смртни случаи, не дај Боже, нема хоспитализации. Од почетокот на пандемијата 116 лица по втор пат се заразиле со вирусот, најголем број од нив, околу 80% од случаите, биле на возраст од над 30 години. Сепак, ова е незначителен број со оглед на фактот што од вкупниот број на заразени, околу 113 000, 116 изнесува 0%.